Господине Битики, така станува забавно човек со вас да дебатира. Многу сте ми интересен кога зборувате. Вие сте даде рекордно пари на фирми големи, рекордно пари на малите фирми, рекордно пари на странски инвестиции, рекордно пари на пензионери, на работници и на крај 100.000 гласа. На крај се доведовте СДСМ да вие, како вице-премиер и поранешниот премиер и МВР, направите еден рекорд на СДСМ во изборна единица број 2 со само два избрани пратеника. Па кога СДСМ транзиции правел? По 250.000 луѓе останувале без работа, немал два пратеника во изборна единица број 2, кај што сте вие, а сега сте два пратеника, вие и поранешниот премиер и министер Оливер Спасовски. И сега вие излегувате овдека и кажувате како вие топ сте работеле, супер сте работеле, ама граѓаните се виновни, бидејќи ви дале најниска доверба во историјата на Социјалдемократскиот сојуз во Плурална Македонија. Да се уозбилиме, господине Битики, ве молам. За реплика се пријави пратеничката